Во културно-информативниот центар е отворена изложбата на Бури Мајдини. Едни прекрасни пейсажи, еден надреализам кој се надевам дека ќе ве натера да сонувате. Во културно-информативен центар Скопје отворена е изложбата на слики од Бури Мајдини. Бури Мајдини е роден во 1980 година во Тетово, факултет за ликовни уметности, одсек сликарство, завршил на Државниот универзитет во Тетово. Магистрирал на Академијата за ликовни уметности во Приштина во класата на професор Тахир Емра 2005 година. Од 1999 работи како професор по ликовно во Средното училиште Моша Пијаде во Тетово. Реализирал една самостојна изложба во Тетово, а учествувал на повеќе групни изложби во Македонија, Косово, Албанија и на неколку меѓународни ликовни колонии. На изложбата се представени слики во техника масло и акрилик, создадени во последните години. Доѓаме на вашата самостојна изложба во културно-информативниот центар. Со што се работи во оваа изложба, што сакате да прикажете? Овие работи јас сум почнал, во овие работи сум почнал пред 10 години. Овој циклус значи има горе доле 10 години. И сум инспирирал од еден збор на Ван Гог. Тој вели пейсажот ќе биде секогаш ќе биде главен жанр на сликарството, главен жанр на сликарството. И од тогаш сум почнал да работам на пейсаж затоа што природата многу ме влече, и ме инспирира. Меѓутоа јас ја трансформирам на мој начин во платното. За техниката на овие што сум ја работил. На овие слики мислам дека е постимпресионизам, постекспресионизам и од техниката сум инспирирал од Сутин. Сутин, тој е еден голем уметник, светски уметник во своето време. Од тој сум инспирирал и за пейсажот, и за техниката, и за све. Што е она што е, ете, освен пейзажот, што може да се забележи како главна црта, како главна нишка во вашите дела? Јас се занимавам и со портрети. Портрети. Чекам исто во ова година да направам една изложба со портрети, натуралистички портрет. Натуралистички портрет, таму во Тетово. Ова мислам дека е модерен пейсаж и ова ме влече. Во ова изложба се види дека има многу драматика. А сега влезем во некоја друга фаза, помногу во лирика. Лириката ме влече помногу, мислам дека и небото над нас мислам дека е почисто. Кажете ми, како сликар вака, што е најважно за вас да се има? Дали е инспирацијата, дали е слободата, не може би нешто друго? До сега ми интересираше да имам техника. Сега знам, гледам дека сум ја достигнал, а од сега ми треба многу инспирација. И сакам да имам инспирација. Значи, емоцијата е битен фактор. Да. Инспирацијата и да бидем со емоциите. Што сакате да побудите кај публиката? Какви емоции кои ги гледаат вашите дела? Моето дело секогаш има некоја надреалистичка филозофија. Многу нешта се гледат. А
е изработена постепресионистичка техника, ама се гледа дека таму е филозофијата е надреалистична.